Добар ден и поздрав до телевизија ВИС и до сите љубители и гледачи на игрите на среќа на Лотарија на Македонија. Чест ми е да ја најавам утрешното извлекување 99-тото коло на Лото, но пред да го најавам тоа коло, да кажам за извлечените броеви од 98-то коло. Извлечени се следниве броеви: 3, 12, 16, 17, 19, 29, 32 и дополнителен 1. Со седум погодоци добивка немаше. Со 6 плус 1 добивка немаше. Во претходното коло имаше среќен добитник од Битола со добивка од 1 200 000 денари, а за утрешното коло 6 плус 1 вреди 90 000 денари или над 1500 евра. Со шест погодоци имаше две добивки, секој од нив доби по 72 000 денари, петки 127 по 1133 денари, четворки 1955 по 172 денари, и тоа беше за Лотото. За Џокерот, за сѐ попопуларната игра Џокер, извлечените броеви се следни: 6, 5, 8, 4, 9, 6. Шестката на Џокер за наредно, немаше шестка и за наредното коло ќе изнесува над 3 200 000 денари или 52 000 евра. Навистина голема добивка. Имаше една петка вредна 19 820 денари. Само за една илустрација, за една споредба. Петката на Лото изнесува 1200 и 500 и 700 денари некогаш, а сега петка на Џокер изнесува 19 820 денари. Четворки имаше четири, секој од нив доби по 4955 денари, тројки 31 по 639 денари и двојки 256 по 77,50 денари и последната добивка со еден погодок 2522 добитници по 20 денари. Почитувани љубители на Лотото, за наредното 99-то коло, кое ќе се одржи во среда во 20 часот, џекпотот за седумка изнесува 10 700 000 денари или 174 000 евра, а шестката на Џокер изнесува 3 200 000 денари или 52 000 евра. Вкупниот фонд за седмица на Лото и шестка на Џокер изнесува околу 14 милиони денари и мислам дека вреди да се проба повторно да се нападнат овие големи премии. Уште еднаш голем поздрав до сите гледачи и љубители на игрите на среќа од Државна лотарија на Македонија.